Министерството за животна средина и просторно планирање денеска во Кочани, во салата на Советот на општината, одржа јавна расправа по студијата за оцена на влијание врз животната средина за проектот Воспоставување на систем за интегрирано управување со отпад во источен и североисточен регион, кој се реализира во рамките на ИПА проектот. Целта на денешниов настан е јавна расправа, односно ќе го разгледаме елаборат студијата за оценка на влијание врз животната средина на локацијата која што е предвидена за изградба на регионалната депонија која ќе ги опслужува овие два региона. Општина Кочани ќе има трансфер станица или претоварна станица, како што ги нарекуваме. Во општината ќе доаѓаат од помалите населени места, на оваа трансфер станица ќе се носи во поголем камион отпадот и од тука, значи, ќе имаме и заштеда и на енергија и ќе се носи на регионалната депонија. Во рамките на овие проекти, ние реализиравме уште еден, кој се однесува на набавка на опрема за сите овие општини, значи граѓаните ќе добијат контејнери посебни и комуналните претпријатија на општините ќе добијат и посебни возила, нови возила, исто така финансирани преку со европска помош, што ќе помогнат нормално за соодветно собирање на отпадот и трансферирање до претоварните станици, а понатаму до регионалната депонија. Министерството за животна средина и просторно планирање упати известување до заинтересираната јавност дека во рамките на ИПА проектот изработка на проектни студии, студија за изводливост, оцена на влијание врз животната средина, анализа на трошоци и добивки и проектна документација за воспоставување на систем за интегрирано управување со отпад во источен и североисточен регион, ја достави студијата за оцена на влијание врз животната средина, воспоставување на систем за интегрирано управување со отпад во источен и североисточен регион и истата е достапна за увид. Покрај во Кочани, јавна расправа се одржа и на 6 јуни во салата на општина Свети Николе, а за 12 јуни е закажана јавна расправа во салата Бизнис инкубатор во Берово и на 15 јуни во салата на Советот на општина Куманово.